21-годишниот Пане Пеев од Штип по долгата саботна забава во кафулето каде работел, тргнал да го фрли дјубрето. На чекор до контейнерот, завршил во шахта длабока 5 метри. Почнал да повикува помош, меѓутоа во 2 часот наутро немало кој да го чуе. По 10 минути неговиот колега тргнал да го бара и го слушнал како вика. Дојдеа тука пожарна и прза помош дојде. А за тоа време газ се симна доле, помогна му да излезе. Болеше се, не можеше да диши убаво. Однесеа го болницата, право идеме там сликаа го и остана вечерта. Неколку дена остана, 2-3 дена. Пеев пропаднал во канализационата шахта, чи капак веројатно завршил на некој од бројните отпади каде старото железо се откупува за 10 до 12 денари за килограм. Тој што ја украл за капакот добил околу 100 денари, но штетата што ја предизвикала е далеку поголема. Момчето може да го тужи јавното предпријатие кое стопанисува со мрежата, како што тоа го направил друг граѓанин кој тужил за повредите по падот во шахтата. Судот досудил обештетување од 450.000 денари. Директорот на јавното предпријатие Штипроект Тони Ове вели дека неговите 15 вработени не можат да стражарат над 1000 шахти во градот. Во минатата година ние имаме некоја штета од околу 800.000 денари. Вклучувајќи и ова пресуда од 400.000 денари, 450 односно 1000 денари и промената на шахтите, односно замената со нови шахти, некои 300.000 денари, значи вкупно некоја е цирка сума од околу 750 до 800.000 денари, што е тоа многу. Тешките железни капаци за шахти спаѓаат во списокот на предмети забранети за откуп од страна на откупувачите на секундарните суровини, а сепак и натаму се крадат. На списокот на забранети предмети се и пруги, бакарни телефонски кабли, споменици од месинг, кои според упатените завршуваат на дивите отпади. Изминатото лето, 100 кути во околината на Штип неколку месеци беа без струја, откако беше украден бакарот од трансформаторот за струја. За 300 денари се откупува килограм бакар, 160 денари месингот. Во Штипската ромска населба законски работи откупниот центар на семејството Демирови. Во уредно оградениот и бетониран отпад доминира пластичната амбалажа. Омер Демиров вели дека проблем им се дивите отпади. На улица, на пат, функционират, работат си слободно, никој, ништо. Јас имам работа со овај, јас имам работа со тај, се појаснуват некои партии. Партиите да ги оставиме на страна. Бизнис е бизнис. Треба да живее овој народ од овој бизнис што го работиме, али со дозвола и поштување на законите. Треба да има организирана акција и од страна на полицијата, и од страна на инспекциите. Веќе инспекциите знаат, и се, веќе ми е кажано, и знаат, имаат и на лице место довајано и видено дека постојат такви центри. Меѓутоа, тие откупни центри си продолжуваат да работат на кој и каков начин ние не сме во тек. Чудно е што дури неколку инспекции имаат надлежност врз работењето на откупните центри за старо железо, а дивите отпади натаму работат без проблем. Надлежни инспекции се уште пазарната, трудовата, финансиската и секако за животна средина. Директорот на Државниот инспекторат за животна средина Фирус Мемет вели дека законот им дал надлежности, но законот и ги ограничил. За жал, законот не ни дозволува ние да влегуваме во семејни куќи и во семејни дворови. Затоа треба судски налог, треба сосем другачија постапка и тоа е присутно низ цела територија на Република Македонија. Во полицијата пак засега само ги регистрираат кражбите на старо железо и бакар или добра за општа употреба. Не така одамна кражба на бакарен кабел со кој се регулира железницата, сосема го парализира сообраќајот во источниот дел на државата. Зачестени се, тие се вршат на подрачјето на цела Република Македонија. Меѓутоа и порано зборувавме, неопходно е поголема соработка со Министерството за економија и поголема контрола над откупните пунктови. Наспроти честите пријави на граѓаните и компаниите за кражби на секундарни суровини, во судот само 10% од предметите се за кражба на железо. Судијата Стојан Михов објаснува дека прв проблем е што тешко се изведуваат доказите, ако на лице место не се фатат сторителите. Сторителите на овие кривични дела најчесто се организират во смисла јавување преку мобилни телефони, доколку најде полиција или доколку најде некој лице со цел да ги види. И сето тоа овозможува одреден дел од овие извршени кражби да останат неоткриени, со тоа што уште еднаш ке нагласам, последиците са огромни. Кражба на една шахта може да предизвика големи последици во смисла на
сообраќајна незгода каде можат да бидат загубени животи. Еколошкиот инспекторат бара да се измени законот со кој инспекторите ќе можат да затворат пункт или да изречат казни на лице место, што сега е работа на судот. Легалните откупувачи се плашат дека тоа ќе значи дека пак тие можат да настрадат, но не и дивите, кои засега товарат шлепери, кои директно заминуваат за Грција или Албанија.